вечер, добра вечер. Подкаст Радар. Јас сум Сотир Костов. Петок, 21 часот. Добро дојдовте. Вечеро имаме исклучителен гостин. Раде Силјан. Добро вечер, господине Раде. Добро вечер и добре ве најдов и многу ми е драго што сум ваш гостин. Да. Ти благодарам, инаку кај тебе сме гости, значи на еден начин и ние гостуваме во твојата, рекол, духовна лабораторија, каде што ти чуваш голем дел од македонското азно, македонското богатство, македонската традиција. Раде, нема да ми замериш, јас и долги години се познаваме, јас ќе одам на ти. И тоа е почит, бидејќи многу блиско те чувствува. Апсолутно. Обично знаеме, на вие, ама ќе одиме без титули, ќе одиме за човекот, за македонецот. Ќе одиме за Раде Силјан, 75 години живот, годинава одбележа пред некој ден, 50 години творештво. Јас бев сведок на одбележувањето во Филолошкиот факултет, Блаже Коневски, Универзитетот Свети Кирил и Методиј, катедрата за македонски јазик и лингвистика, книжевност и култура, пардон. И да бидам искрен, бев воодушевен како те восприемаат студентите, како ги одбележија овие два јубилеи, твои големи, мора да кажеме, и како млади музички творци, би рекол аматери, испеја македонски песни, што народни, што забавни, во присуство на твоите најдобри пријатели, ама пријатели во кои има и академци, во кои има и поети, и писатели, и книжевници, и музички звезди, и што ли уште не. Твојата личност за Македонија е голема, твоето творештво е богато. Јас се двоумев како да го почнам разговорот и отидов на нешто што се одлучив, што е неконвенционално. А тоа е, пред 5 години ја напишав еден краток есеј, каде меѓу другото, го реков, како да ја сакаме татковината, го зедов тоа од тебе, пишував за македонските работи, и меѓу другото напишав дека ти си за мене македонски Раде Силјановски концепт и стил на поезија. Мислам дека не изгрешив и напишав 24. мај, убав ден, лето господово 2020 година. Јас сум концептуалист, брендолог, јас така те доживувам. Човекот Раде Силјан, поетот, есеистот, издавачот, антологичарот и да не набројувам понатаму. Те молам да го објасниш како успеа да го постигнеш тоа за овие 75 години од твоето родно место Жван, Демирхисар, Скопје и еве твориш 50 години. Повели те молам да ни објасниш. Јас на млади години се определив за литературата, а најпрво морам да ви изразам благодарност за честа што ми ја укажувате Честа е наша. вашава емисија, но моите книжевни преокупации ги најавив како гимназијалец во престижната гимназија Јосип Броз Тито во Битола, најпрвен во литературната дружина на гимназијата, каде што имавме многу принципиелни, строги професори, кои знаеа да проценат кој за што е определен. Меѓу другото, првите песни ни ги виува на огласна табла. Се сеќавам, мојата прва песна, Импресија, се викаше, и имавме приредба кога Живко Попов, сегашниот председател на МАНУ, со кого заедно седевме во иста клупа, 4 години, имаше музичка група, тие настапуваа со своји numери, а јас се читав таа песна и ден денеска тој спомен ни остана на двајцата и постојано се подсетуваме на нашите почетоци.
Тој се определи подосна за медицина, јас исклучиво се посветим на литературата. Но во тие години, први години на адаптација во Битола, јас имав можност да се запознам со големиот македонски писател, прозаист, романсиер, Владимир Костов, кој при едно литературно читање во клубот на писатели Стале Попов при работничкиот универзитет што постоеше во Битола, јас се прочитав на песна Исповед на Слепченскиот игумен. И авторот, големиот автор за нас, универзитетски професор Владимир Костов ми пристапи: те молам да ми дадеш ова песна да ја објавиме во списанието Развиток. Тоа беше вака пристојно списание за литература и објавија песната. При тоа ми побара уште неколку песни за другиот број и уште во втора година ме вклучија во редакцијскиот совет на списанието, што беше изненадување дури за моите професори во гимназијата. Тука беа практично моите почетоци, но од трета година веќе започна да објавувам во студентски збор, Млад борец, тоа беа многу престижни тоаш весници и просто кога ќе ми објавија, да речеме, на цела страница десетина песни, јас не можев да поверувам дека тоа се случува. Тој период е многу драгоцен на собствена надградба, би рекол, во гимназиските денови, но со доаѓањето во Скопје и моите студии на филозофскиот факултет, сеја филолошки, на групата книжевност, тоаш повеќе се посветим на литературата, зашто практично можев да се објавувам во повеќе списанија. Во тој период работеше и клубот Кочо Рацин во градежниот дом на градежниците. Во тоа време се појави и повеќе имиња кои студира на книжевност, која подосна ова генерација нарече познатиот поет и критичар Петар Бошковски, четврта генерација, односно поети родени во Слобода. Инаку, моето појавување со книга требаше да се случи во 1972 година. Да. Овој детај би требало да го кажам, зашто и поучен е и за сегашните генерации, меѓутоа и за идните генерации. Таа книга, во македонска книга, беше предадена точно во 1972 година во септември месец. Чекав Колку до години крај на чекаш? годината, 73-та, 74-та и во 75-та година се охрабрив, појдов да прашам што се случува со мојата Значи, книга. една црта на карактерот, трпение. Да. Трпеливост Трпение, имаш. спасение, да. Така, спасение. И во текот на март месец, убаво, беше фино, сончево време за мене, одам во редакцијата на македонска книга, да се запрашам, срамежливо нормално, да прашам што се случува со мојот ракопис. Вика, ракописот се уште не е прочитан. А тоаш може ли да ми го дадете, да си го вратам кај се? Ја го зев ракописот, љубезно се поздравив, си одам дома, ја отворам папката, гледам позади на страниците, на белите страници, задна страница, како што се коцкали уредниците, така си евентирале. Карти играле. Кој победи, кој што постигнал со тоа. И тоа беше навистина многу тешко, да речеме, го доживеав, знаеш, како помлад човек, мислам, сметајќи дека се таму авторитетни имиња, тоа бе навистина угледни имиња во таа редакција. Но ѓало Ниора ни копа, јас по 11 години станав генерален директор на македонска книга. И ги затекнав преостанати двајца уредници
И морам да кажем, најверојатно беа и многу мрзливи. Да. А умни луѓе инаку. И по еден месец од моето директорување, постојано луѓето трчаа да се пријават на работа до 7,5 часот. Имаше картончина што требаше да се отчукаат за да се евидентира дека дошле на работа. Забележувам дека е непријатно сепак возрастни луѓе пред пензија и повикав, викам да поразговараме, што ќе се напиете нормално, пристојно, кафе, а ќе ви дам и коњак, му викам, нема проблем. И првиот ден ништо не реагирав, а папката има во фиока. Ја чуваш? Викам, ај утре ќе продолжиме разговорот, сега имам други обврски, ама утре околу 10 часа да дојдете. Памета многу во време беше, а под мојот прозор беше Чичко Стоилко, нели, прескавици тука спрема, топло, повторно ги послужив и вика, со што заслуживме ние ова што сега ни го приредувате како гест? Да што им кажат да не доаѓат на работа, зашто може плата си примат од дома, мислам. Ако има потреба, ќе повикаме или рецензија ќе напишите. И тоаш не може да издржам. Ме покажа папката и верувате или не знае вратата да си ја најдат за излез. Така што некојаш може би злото носи добро. Да. Убаво е да се врати со добро, христијански. Да, ти си постапил као вистински христијанин, знаеш да прашташ. Те познавам јас себе, ти нема да ги кажеш имињата, јас нема да ги барам тие имиња, ама на не баш така добро си вратил со многу добро, со многу добро. Таа книга јас ја држам во мои раци, издание 96 година, не ја најдов од 70. 75-та, ова да, во изборот е тоа. Третиот лик на времето. Накратко да ни кажеш, бидејќи ти почнуваш со третиот лик на времето, пред 50 години, а денеска завршува со Лажно време Раде Силјан, каде што имаш еден колаж од твојата поезија, ама ја би почнал со коренот, со почетокот. Да. Третиот лик на времето. Знаеме, има лик и наличие, а ти даваш и трета димензија, третиот лик на времето. Што те натера ово име да го дадеш и накратко да ни кажеш за ова твоја прва збирка? Правенчето секој пат е најсладко, најубаво и најдраго. Ти не си знаел дека ќе успееш. Еве, после 50 години тебе те слават во Македонија, тебе те слават надвор од Македонија. Во оваа прилика морам да кажам дека ти си преведуван не само како поет, сите овие други работи што ги кажав, во 16 држави странски. Ти имаш добиено 23 врвни државни награди во Македонија и надвор од Македонија, и кога пребарува видов дека во Унгарија, Молдавија и Бугарија по 3 пати си наградуван, што е за мене голема работа. За Македонија да не ги броиме оние признаници, ја ги кажам само врвните награди, да не ги редам, а оние признаници, пофалници се стотици. Да. Сега од овој аспект, како ти го цениш третиот лик на времето? Секогаш ние бараме, да речеме, и трета страна во животот. Си ја бараме и среќата, меѓутоа понекогаш го бараме и сопственото задоволство, со цел да се исполниме во тоа време и простор. Да. Мене ме прекупира времето. И третиот лик на времето, и лажно време, и пресликано време, зашто колку повеќе длабиме во просторот, толку повеќе сами се откриваме. Или оставаме траги, другите да не откријат. Јас имав таа среќа и за третиот лик на времето, критиката да се искажи и да ја добијам наградата на Струшките вечери на поезијата за најуспешен млад автор во конкуренција од 30 на книги. Но и со одлука на многу компетентно жири. Зашто и самото образложение на жири комисијата мене ме охрабри
да се посветам комплетно на литературата. Од тоа време навистина и се ценеше многу литературата. Да. Раде, ти нешто си се открил сами од себе, пред се како личност, како карактер, како творец и како македонец, како што ти рече, тебе и другите те откриле, да бидам искрен. Ама сега тие другите, ретко сакам да читам, ама морам да ги прочитам, да ги спомнам. Ајде да видиме кои величини во една книга на Мегдан за татковината од тебе има еден дел каде што вели критика за Раде Силјан. Матеја Матевски, Петар Табошковски, Данило Коцевски, Гане Тодоровски, Димитру Мајон, Христо Георгиевски, Веле Смилевски, Доне Пановски, Глигор Стојковски, Наум Радичевски, Димитар Пандев, Тодор Чаловски, Раде Стојчевски, Аполон Гилевски, Миодраг Друговац, Благо Иванов, Радомир Ивановиќ, Јован Павловски, Луан Старова, Владимир Костов, Ташко Ширилов, Христо Петерски, Мирјана Палигора, Иван Чаповски, Радован Цветковски и уште многу. И уште многу. Едни велат дека си гласник на јанзата, други дека си гласник, други дека за болката наречена татковина твориш, ја чувствуваш, тагуваш, тихуваш, зборуваш. Гласник на времето, малку пошироко, минато, сегашно, идно. Сенка на јавето и така натаму. Ја ќе ја изберам една во мој стил, уникатната поетика. Тоа е критика од Ташко Ширилов за тебе, кој се обидува да каже дека ти си уникатен поет. И не само поет. Тоа е поодамна кажано. На твојата прослава тројца врвни луѓе на јавниот живот зборуваат за тебе. Во овој момент ќе ја спомнам господјата Весна Мојсова Чепишова, која вели: ти пораките твои од поезијата и не само од поезијата ги адресираш до македонецот, македонците, Македонија, народот македонски, новиот македонец, децата од минатото, сегашното и идното време и така натаму. Таа господја прекрасно те дефинира и вели: минатото и сегашно време е време Силјаново. Ова ме потсеќа на ова пред 5 години ја што напишав. А ова малку на повисоко, научно, литерално и книжевно ниво. Поезијата што денеска имаше изведба на твоја поезија пред 2 дена и целото твое твореше е Силјанова поезија. Силјаново пеење, би ги твоите песни се пеат, не се само рецитират. И Силјанова поетика, тука ќе застана. Дали дотичната господја го погодува твојот ДНК што си го добил од родното место, од родниот дом, од твоите родители, кодот македонски, и ти, гледаме, адресираш се за твојот народ, твојата родина, едноставно ти македонствуваш. Да ни кажеш нешто за твоето македонствување, како ти го доживуваш? Па јас го доживам преку песна, односно преку книгите, тоа Да. реално. Инаку колешката Весна Мојсова Чепишевска, има напишано изворедна анализа Да. направена на мојата поезија. И мислам е ретко прецизна мисла и порака има. Со одредени паралели кои лично мене ми одговараат и многу ми се допаѓаат. Па и нам ни се допадна кога ги чувме. Да, ми се допаѓа зашто има навистина концизна мисла, е многу Така. многу внимателна и редок читател на поезија. Но за моја поезија има пишувано многу автори. И од Македонија, и од странство.
сите се некако блиску до твојата констатација. Ти благодарам. Да. Дека сепак јас одам на таа линија национална, но и, да речеме, мојот колега и пријател Веле Смилевски дури напиша за книгата Сенки на татковината, нов вид татковинска поезија во Македонија. Следуваше тоа да го кажа. Да. А твој поглед, јас би направил малку дигресија, би определил неколку фази и блокови во она што јас сум го создавал. Да. Самите наслови, третиот лик на времето, пресликано време, лажно време, се врзани исклучиво за времето. Да. Потоа, сенката, сенки на јавето, зазидување на сенката, сенка на татковината и сенка на векот. Да. Тоа се, да речеме, врзани исклучиво со сенката. Но од друга страна, во мојата поезија има она што го констатира на почеток, болка за татковина. Да. Белата чума. Белата чума е најдобро изразена во една моја поетска книга Горчили Вилајет, за која академик Гане Тодоровски напиша за болката наречена татковина. Тука можеби има и горчливи стихови. Па на крајот мислам велиш, можеби македонци ќе нема. Да. Македонија ќе ја нема. Да. Опоменуваш. Да, точно, таа песна напишана во раните 90-ти години. Пред колку време си не опоменал? Да. Кога сите се занесувавме дека градиме држава на здрави темели, но најверојатно полека како да си ги рушиме самите корени, самите лежишта да ги изместуваме. Еве додатно да те испровоцирам. Особен поглед 96-та издадена, си имаме многу татковини, се си имаме, а утре можеби народ ќе немаме. Па и одавна е кажам. Да. Па види, јас обично идам по нашиве региони. Мене ме прекупира таа тема. Сега Ти нашиот народен поет, да не речам, ти пишуваш и за гусларите македонски, ти си македонскиот гуслар. Ајде, подоцна ќе зборим. Сега, мислам, за белата чума практично, ние, ако поминиме сега низ моите демихисарски села, одиме Славна Дебарца, Малесија, Мариово, Источна Македонија, тоаш ние ќе се соочиме со таа бела чума, која објективно авторот мора да ја почувствува таа болка. Ние нема децата. И да сигнализира едноставно. Автор може само да сигнализира, може да пее, да боледува, да тагува за се оно што е испустено и што се пусти пред нашите очи. Токму за тоа професор Гане Тодоровски напиша за болката, наречена татковина, и многу прецизно ја отслика целата моја поетска фаза во тој поглед. Но ние одиме и на други релации како народ. Така. Ние ги забораваме корените. Пишуваш ти за корените? Да. Корените ги забораваме. Ние лебдиме практично во одредени мигови. И тука не може автор да премолчи и да молчи. Ако молчи, значи не се исполни својата задача. Јас можеби тивко, ненаметливо тоа го правам, но па тоа е твојата одлика, ти си тивок поет, ама со голем одзив, големо влијание. Продолжите, молам. А исто нели на моето одбележување студенти поставија прашање за национална универзална категорија и порака. Веднаш да кажам дека ако нема национална ни едно дело, не може да има ни универзална. Јас одам на таа релација да бидам сврзан со своето тло македонско. Да не се одлепувам од она што е наше како вредност. А вредност ме ние тука. Не може да речеме некој да ни биде насаден па да биде вредност. Да. Така што таа болка постојано се проткајува низ моите стихови и на крај да речеме на фаза која многу е попрецизна во исказот. Тоа се последните мои 3 поетски книги. Да.
бакнежот на судбината, што ќе речат нашите внуци и туѓинец Таа ме расплака, ова вторава ме и расплака. туѓинец во својата земја. Земја, исто. И објективно има мигови кога се чувствуваме како туѓинци. Да. И сме туѓинци ако не сме се реализирали, не сме покажале гласот, не сме окренале гласот против она што ни се случуваше и што се случува. Ти зборуваш за македонскиот дух и од една страна за вредностите, од друга страна за пороците наши карактерни и као личности. Фактички ја црташ македонската душа, ама види, кај тебе не е темно. Бар така ја сваќам. Ти одамна во зазидување на сенката ја спомна. Ти велиш, само надежта го оплодува семето на народ. Нешто за тоа да ни дообјасниш вака малку повеќе. Надежта е точно. Надежта постана умира. Ако надежта изумре, не постоиме. Но од друга страна има едно дополнување. Во тоа ни било пишано во една песна, во истата книга, кај што поентирам на крај. За нас и слободата е претешка задача. Ние точно. Не се снајдовме баш. Да, не се снајдовме. Не се снајдовме. Ни во просторот, ни во времето. Овие генерации. Да. Ни во просторот, ни во времето. И се плашам дека уште потешко ќе се наоѓаме. Ама даваш надеж. Надежта е голема, да. Надежта е голема, точно. Но од друга страна, ако одиме, да речеме, во туѓинец во својата земја, или што ќе речат нашите внуци, Да. објективно, со право ќе може да не осудат нас. За се што ни се Веќе и не случило, осудуваат. за се што ни се случило и за се што ни се случува. А како интелектуалци сме засенети од политиката, од економијата, од кризата и од се што е она негативно во последниве години, кога како романтичари влеговме во Многу си во право да ти кажам. градење на држава без смисла за државност. Да. Ја одлучив декември месец да се абстрахирам од реалноста политичка и се дружев мината недела со Кедев, ова недела со тебе се дружам, другата со Дурловски. Многу ми е поубаво. Вчера бев на драма Варвар и Владо, актерот ми даде кар, многу ми е поубаво да ти кажам. Да. Во сабота ќе одам театар комедија кај Дарко, впрочем те поздрави кога се видовме, те викал Вујко. Вујче, ми кажа те викал Вујко. И вашиот свет, морам да ти кажам, Раде, на поезијата, на книжевноста е многу поубава од оваа реалност, иако вие знаете така да видите и остри, да не удрите малку по ребра, за да се свестиме што правиме и како правиме за нашите потомци. Би сакал да те прашам, бидејќи ти не си само поет, ти не си само книжевник, литерат, ти си и творец. Ајде малку за твојата работа на Македонското радио и за третата програма, која е неповторлива, а ти си, ајде не речеме единствен, ама еден од малкуте идејни творци на таа програма, и што све произведе и продуцираше во поглед на творештво и на луѓе, млади луѓе, преку таа трета програма. Она е легендарна, таа трета програма е. Јас третата програма започна со работа на 29 декември 79-та година. И во тие времиња ние создадовме една голема екипа која се посвети комплетно на афирмација на македонските духовни вредности. Почнувајќи од сериозна музика, која беше навистина со исклучив строг селективен пристап. Се ја презентира литература, поезија, проза, критика, есеистика, дури медицина посебно. Имавме емисии посветени за медицината, емисии посветени на економски теми, политички теми. Во тоа време се формира едно големо јадро на соработници, релативно млади. И многу млади, ние бевме, јас имав 29 години тогаш. Меѓутоа, многу помлади, кои ги
вклучивме во програмата и мене ми е многу драго што денеска тие млади луѓе, има доста академици, универзитетски професори, интелектуалци од висок ранг. Председател. Да. Имам ја 2-3 книжувања од трета програма. Имам чува. И дури председател на државата, Ѓорѓи Иванов. Јас се образував на тие и емисии и книги печатени. И од тие денови, да речиме, нашето, да речиме, почитување и пријателство со Ѓорѓи Иванов и ден денеска го негуваме и се почитуваме, но тој беше многу внимателен, скромен, темелен човек околу работата и ми е драго што и председател стана во 2 мандати, кој не направи никакви грешки, за разлика од некој што ние не би можеле да се сетиме дека биле председатели. Се согласувам, ја не можам повеќе суперлативи да дам, фамилиарно живееме и ќе биде субјективно. Али со тебе се согласувам, го потпишувам твоето. Да. Од секој пат, иначе ја морам да кажам, тоа да го знае македонската јавност, ја поезија, сем кратко што читав као средношколец и малку као студент, почнав да читам кога тебе и Евтим Клетников запознав, вие ми ги дадовте првите книги и ме задоивте и јас сум ви многу благодарен, да ви кажам. Ја мислам од тогаш сум многу побогат од колку што бев, бидејќи ја духовното го ценам. Ја покрај богатството 5 деца, 2 внука и сопругата, мислам најголемото богатство ми е што дома имам илјадници книги, а добар дел од овде сум ги или купил, или си ми ги поклонил, или од онаа другата матица ексклузив. И да ти кажам, јас се гордеам со тоа богатство. Ама кога те читам тебе и останатите поети и писатели, ми доаѓаат некои мисли, па сега користам прилика, бидејќи си ми гостин, да те прашам нешто. Гледам, имате една убава навика, особина, да посветувате своји творби на личности. Јас за почетокот ќе те прашам нешто. Може би ќе ти изненадам. Исповед, точка, делба. Велиш на татко. Јас нема да ја читам. Ама те замолувам да ми кажеш што чувствуваше кога ја посвети песмата на еден од твоите родители и што за тебе тоа представува? Па, видите, ја, да речеме, почита, што сум имал јас кон моите родители, е неизмерна. Тоа се знаеше и посветата на родителите, песните што имам посветено, мене ми се многу драги. Тоа се, навистина, животни приказни. Рековме, низ приказни ќе раскажувам. Да, животни приказни кои ги се трансформирани во стихови, во пораки. Исповед, делба. Секогаш нели постои, да речеме, кај синот, односно децата и родителите, и исповед и делба. Има заеднички живот и делба, што е природно. Но ние, да речеме, сме живеле во многу сиромашно, скромно време. Таа делба била само низ љубовта. Да. Па проведува љубовта во твојата Да, поезија. немало разделба, да речеме, меѓутоа имало делба. Од друга страна имам, да речеме, една песна посветена на мајка ми Бутин се вика. Еве, следното прашање е тоа. Велиш Бутин на мајка ми, ама објасни ова Бутин не го знаат млади вешови. Те мола. Бутин е, за кај мати маштеница и масе, вали да речеме тоа. Но тоа е една одлика, една слика на едно сиромашно време. Ама богато со дух, со љубов. Богато со дух, меѓутоа сите го чекале, да речеме, резултатот од тој Бутин. Или маст, или маштеница. Тоа е едно сиромашно, зборува за едно сиромашно време, меѓутоа за едно време исполнето со радост и со љубов. Од она што си можел да поделиш и да добиеш. Кои истекнувавме првите вредности во животот. Семеј. Да. Само на тој начин може да се одржува една релација меѓу семејство, односно меѓу родители и деца. Раде, ти пишуваш за родителите, за семејството, за заедницата, за Македонија. Ти ги спомнуваш тестаментот, тапиите, домот.
Ама Чинам не мислиш само на твојот дом. Чинам мислиш и на Македонија. Да, секогаш мислам на Македонија, тоа домот, да речеме, од собствениот дом тргнуваме, нашиот дом е и Македонија. Да. Во основа. И секогаш, да речеме, врската меѓу куќата и татковината секогаш треба да биде блиска. Зашто ако не знаеме куќа да си одржуваме, не можеме и татковината. Како ќе можеме да речеме да... Паднавме на испит малку за татковината со името ти, убаво имаш напишано за македонците кои од сенката си бегаат. Не, имам една песна која е едно име за мртвите, друго име за живите. Тоа е една слика убава за сите оние што си заминале како македонци, сега не чувствуваат со сосема погрдно име. Ние не сакаме тоа. Ја не го изговарам тоа. Ја не го изговарам никогаш, ниту би го изговорил, меѓутоа кога ќе патуваш, ќе ти го покажеш пасошот. И нема бегање од она што тоа е другите реалност. Од другите што навистина го направиле, односно направиле но предасто, вика. Тоа само може да направат. Тугинец во својата земја ја имаш. И на крај завршуваш, нема да читам, ја оти слабо читам, ама како се чувствувам како тугинец во својата земја. Предпоставувам од разочареноста што политиката или еден мал дел од политиката ни направи во овие 7-8 години, ти си се почувствувал и јас сум се почувствувал како тугинец во својата земја, да не можеш да се чувствуваш. Тоа зло што ни се нанеси, таа сенка што ни се фрли, да речеме, през нас. Никогаш, секогаш ќе не следи. Ќе не следи и секогаш ќе тагуваме дека нешто сме можеле да направиме, а од страна луѓето, неуки луѓе тоа го направиле, ќе кажуваме, меѓутоа неуки ништо не значи за потомците. Битката е голема и понекогаш и недостигна. Мене ме греди твојата надеж и ја мислам дека тоа ќе се исправи. Сега дали ќе доживееме ние, нашите деца или внуци, ама ја мислам дека ќе се исправи. А и кога сме кај нашите деца... Мислам дека сонуваме ние тоа да се исправи. Да. Сега, се трудев некои песни да ги спомнам, кои по моje ведување се помалку анализирани од другите, а можеби не сум во право. Велиш вака, децата на минатото време. Едно пеење. Па велиш децата на нашето време. Друго пеење. Па велиш децата на идното време. Да. За првите деца од минатото време, велиш пеат песни за убавината, го љубат лицето на татковината. И за родното семе молат, сега ја рипам некои работи, ама вуглавном убави работи спомнуваш. За децата на нашето време велиш кон морето слепо одат, без име, без глас, како номади од јалово племе, во друг свет се селат, веќе морници ми доаѓат. Да го подобјасниме и ова? Децата на минатото време создале темел на оваа држава. Се создававте? Да, се создале. Децата на нашето време навидом продолжиле да градат, но некои деца тоа го разградиле. А децата на идното време ќе тагуваат за... Велиш, Бога на уста ќе праша за нив, која мисла ќе ги избере со нив татковината... Татковина да брани. А тие се отидени. Да, тие се заминати. Ги нема тие деца. Голема тага. Да ги нема тие деца. На дигресија може да направи. Повели. Да. Ние во Матица имаме околу 60.000 членови. Членови во изминативе скоро 3 децении како работи овој клуб Матица. Меѓутоа, повеќето од тие деца на идното време веќе комуницираат со нас од Австралија, од Америка, од Канада, од европските земји. Значи ги нема тие деца. Тие сакаат да читат книги на македонски, меѓутоа не можат да си дозволат да дојдат или кога ќе дојдат ќе земат историски книги и си заминуваат, но тука условите ние што сме ги создавале
практично некој ги разрушил. Така е. Нажалост морам да се согласам. Ја спомна Матица, ја чував за крај. Ама јај, ќе прозбориме. Матица македонска. Сите знаеме што е Матица. И кога ќе ставиш Матица македонска, па уште поголемо ниво одиш. Како ја прв пат ја доживеав Матица македонска? Први овде влегов, во овој салон, па потоа неке финансии. Па ајде се запознав со Раде Силјан, па од време на време позади од твојата интелектуална лабораторија јас ја велам, кога ќе те посетив, добар ден, здраво живо да ти кажам, да те прашам како си, секој пат те гледав со македонци, од обични луѓе од твојот крај до академици. А да не ги изборувам, тамо тие Драган Мејалковски, Даутовски, Блаже Миневски, два-тројца академци, сега да нема едни да кажам, други да не кажам, Паскал Гилевски и така натаму. Раде, јас се почесто и почесто доаѓа, се почесто и почесто нешто муавет те чачкав, под наводници, ама ја учев од тие средби, да ти кажам. Вие секој пат правите муавет таму, не велам правевте, него правите, бидејќи оној ден бев таму, бевте една екипичка симпатична, за Македонија, македонскиот народ. И па она дилема ќе не биде или не шекспировска. Морам да ти кажам, таа е вистинска Матица македонска. Ти оттаму имаш изгледано бајаги деца на поезијата и на литературата и на книжевноста, бидејќи ја веќе 10-12 години ги гледам таму, и еден Блаже Миневски пред толку години не е тој сега овој што е. Направи роман за Гоце Делчев. Ама со сестрна твоја подршка. Да не кажувам детали, ама те молам како ти си ја доживуваш, еве ја ти кажав како ја доживувам, како ти си ја доживуваш Матица македонска која толку ги поддржува младите автори, и не само младите автори, толку изданија прави, наше останува, само треба да читаме. Се, јас паѓам луѓето што читаат. Знам и јас сум среќен што се знаеме и што знам тоа. Ти си еден од заслужните, барем за поезијата и книжевноста. И те молам, кажи го таа Матица македонска, од кај ти дојде, бидејќи ти беше во мисла. Те направиме една врска за јас бев генерален директор на Македонска книга, каде што беа реализирани крупни издавачки проекти по мој мандат. Меѓу другото, беше објавено критичкото издание на Цепенков, на приказните на Цепенков. За прв пат. Во редакција, во избор на професор Кирил Пенешлиски. Потоа, шестомно издание на Харлампија Поленаковиќ и уште многу изданија, меѓутоа едно издание морам да го издвам кој ми е најдраго. Првото издание на македонски јазик на Светото писмо Библијата е објавено точно пред 35 години и во Народната универзитетска библиотека јас го промовирав заедно со тогашниот поглавар, неговото блаженство господин Гаврил, со кого неколку години комуницирав, соработувавме, таа трчиме подготовка моја во македонска книга, тоа искуство беше драгоцено. И потоа јас едно известно време паузирав. Паузирав, не работе, слободен уметник бев скоро цела година, Мене ми беа понудени... Просто да не верува човек. Ми беа понудени многу високи места. Од заменик министер за култура, до заменик министер за информации, директор на универзитетска библиотека. Сите тие понуди јас ги одбив, а мене тоа најмногу ме потикнуваше академик Клюсев и Блаже Ристовски. Вика, вклучи се, ти имаш семејство, 3 мали деца, вика, како тоа, вика. Викам, јас ќе си формирам моја фирма. Свое чедо. Да. Кој во ова време, вика, Клюсев може со книга да живее, вика. Тоаш премиер беше. Викам, ја ќе се обидам.
Која година е тоа? 91-ва. 91. Матица е Сега сме формирана. 2025-та? Да, Па еве го богатство. да. Еве го богатството. Ја на почеток кажав дека ние Матица е 15 дена постара од осамостојањето на Република Македонија. Македонија. Да. И јас се гордеам со тој факт. Така. Јас влегов многу подготвен и многу сигурен во ова дејност. И се разбира со познавање од областа на издаваштвото. Но во исто време јас бе подготвен и психички и интелектуално во рамките на она што сум можел да комуницирам со многу луѓе од областа на културата и кога започна во Матица Македонска, првите книги што ги објавив беа македонски манастири на македонски и англиски јазик, монографии се тоа, македонски народни наси, везови на Македонија, критичко издание повторно објавивме со професорот Пенушлиски на Цепенков и етногенезата на македонскиот народ од Славеска. Тоа бе книги. Тоа е гениална книга. Тоа бе во тоа време, тоа бе книги кои печатеме во 3000 тираж. 3000 тираж. И да не забораваме 150 години од зборникот на браќата Милодиновци. Да. Зборникот. Ти го издаваш? Кого ставив дека зборник Златна книга на Златна, македонската преродба. Столна, Да, татковинска. апсолутно, и имаме веќе неколку изданија од Да. зборникот, но мене ми е драго ова што спомена, Матица, вистинска Матица. Во Матица имаме објавено избрани дела по 10 томови од Гане Тодоровски. 10 томови од Матеја Матески, Милан Ѓурчинов, Блаже Ристовски, Божин Павловски, Ташко Ѓоргиевски, Паскал Гилевски, Великан до великан, Свржиновски, Горостас до Тана Горостас, Свржиновски. книжевни, литератни. Сите тие беа, тогаш веќе се формираше тоа јадро и обично знаеше Гане да каже клубот на Матица, книжевниот клуб на Матица. Имавме големо дружина, тие бе многу повозрасни од мене, мои професори, меѓутоа јас секогаш приоѓав со голема почит кон нив и многу професионално. И затоа си одржавме релации убави, големи пријателства, што и ден денеска се паметат. И јас кон нив и ден денеска имам, да речеме, однос во поглед на објавување на нивните дела. По одредени поводи, објавив избори од поезијата на Гане повторно, на Матеја Имам Матески, сите. на Славко Од Јанески, тебе на ги Блаже добив. Конески. Инаку, последната промоција на послание на англиски јазик на Блаже Конески, ја направив и книгата ја објавив и ја направив јас во универзитетска библиотека. Но сега да кажам еден детај кој не е пријатен, Да. но добро да се спомене. Јас договарав промоција во библиотека и барав свечената сала да ни се даде за промоција на послание на Блаже Конески, зашто авторката на препевот беше тука Ивона Бенс, се вика. Тоа университетски професор од Британија. Да. За жал, јас бев одбиен од раководството на библиотеката. Не именувам кој раководство тоа е беше Македонија. тогаш. Кој раководство беше тогаш. И мукам тогаш каде да ја организираме промоцијата. Па во холот, вика. Во исто време, морам да ги само и податоци, нека се знае. слободно, тоа Во е исто време јас- сурова реалност. Во исто време јас однесов покани, сигурно 50 на покани во друштво на писатели. Во Ману, на секој шкафче, ставив покана. Но имав пречувство дека нема да дојде, публика нема да дојде. Добро. Тој вид, од тој ранг. Среќа имав што се познав со главниот на професорите по македонски јазик и литература во Скопје. Го замолив дали може да ми ги да обезбеди членовите да присуствуваат на промоцијата. Одиме таму со професорот, холот беше препон со Браво. професори по македонски јазик и литература, што мене ме одушеви.
И дури тоа сватив горчината на еден голем човек, кога го прашав кој сакате професоре да биде промотор, тој едноставно кажа: освен вие, мене ми собраќа, би сакала само Јагода Михајлова Георгиевска. Да. Каже. Јас се чудам зошто не споменува други имиња. Отпосле сватив дека нешто се случува во овој простор, макар ги следевме, но после 2 месеци нашиот голем Блажи си замина од овој свет и со горчина, морам да ви кажам дека со голема горчина, зашто ја и се постојано се дружев, ако разлика во генерацијска, но имавме голема почит, седнувавме, се дружевме. За среќа, ние нели отпосле ги откриваме работите, после почнавме да го славиме како што и треба, како што великува. Како што на заслужува. на македонскиот јазик. Да. Но овој детај морам да Така. го кажам, бидејќи ова емисија која си има слушаност и треба Да не правиме такви грешки, да не се повторуваат. Покрај овие класици што тука беа. Јас имав добра соработка со Никола Клюсев. Неговите избрани дела и сите книги практично во тука ги беа. Со Стојан Андов, со Драголюб Ставрев, со Лазар Мојсов. Практично со сите што нешто значеле, Што седнале, напишале и што и им ставиле, издаде. што ставиле белек и трага во овој простор, имав добра соработка и јас од денешна гледна точка сум многу среќен и богат во тој поглед. Да. Не, и даваш пример, раде. Денешните политичари нека се замислат, треба малку да седнат и да пишуваат. Ја можеби со се не сум се согласувал со Стојан Андов, само тој напиша десетина книги, остави трак. Да. И сега историјата нека каже, нека критичарите нека пишуваат за, против, вака, така. Не, Вака, за жал, биќе спомнавме да речем политичари, морам да ви кажам дека многу малку се дружат со книгите денешни политичари. Затоа и таква не е политиката во неголема многу мера. малку, јас не сум видел во последно време некој да влезе во книжарница, Да. а предпоставам дека и некои одговорни луѓе не знаат и кај се ни книжарниците, ни библиотеките. Да, ма затоа знаеме колку казина има, каде има и како што се прават овие што сега се во бегство. Ајде да оставиме политиката. Да. Ај вака се одиме на антологии и христомати. Ја немам намера да ги набројам што све си уредил, си направил, ама има една приказна од твојата давнешна младост, каде што кажуваш, вие двотројца, дали студенти, дали што туку дипломирани, каков потфат сте направиле. Така, имаше ти, обиче да кажеш, една компарација македонска, хрватска и така натаму. Те молам таа приказна да ја кажеме? Не, тоа е реалност, мислам, ние како студенти подготвиме еден голем проект, јас, Велес Милевски, Сандеј Стојчевски и Алдо Климан, кој сега живее во Хрватска, да. Проект Македонската книжевност во книжевната критика, 5-томна едиција. Ние работиме подолго време, но првите 2 тома излегува во 1972 година, 73-та. Другите во 1974 година, 3 тома. И тоа време НИН, најогледното списание во Југославија, напиша текст, наслова беше студентите им одржаа лекција на професорите. Ние бевме студенти, незавршени студенти. Да. И тука се создаде малку забуна. Како е тоа возможно? Некој реагира вака самопендисани професори, меѓутоа многумина го поздравија нашиот чин и таа едиција, тој проект и денеска не е надминат. Замисли, го работевме на... Јас имам 22 години кога почнеме да работиме на тој проект. И би бил среќен ако некој го повтори сега. Сакаш ти кажам нешто? Да. Овие деца од филозофскиот факултет, филолошкиот, кога видеа со каква љубов ти одадоа чест, го одбележија твоето дело, некој од нив познавам, особено главниот координатор, сидна моја пријателка, и поет веќе ваш колега, ја очекувам од тие студенти да бидат студентите као вие што сте биле пред 50 години, да ти кажам. Да направат нешто, да ги испровоцират професорите,
и да покажат дека Македонија има иднина. Бидејќи поезијата е предвесникот секој пат на идните времења, на светлите времења. Инаку главниот за организацијата на настанот што се случи на филолошкиот факултет е магистер Иван Антоновски. Така, Иван Антоновски. Тој припаѓа на најмладата генерација, меѓутоа тој мислам дека е помигот во врвот, како интелектуалец, организиран, Како на мало дете сум му издавал книги, Да, спонзорство од Кочани, да знаеш. комплетно посветен и мислам дека иднината е само во такви Така. кадри. Но видов дека и студентите кои ги го следат него и професорите се многу подковани и со љубов пристапуваат кон книгата и воопшто кон просветата. Тоа треба не радува. За жал се малку, но тука сепак тука министерствата, државата треба да посветат поголемо внимание со цел да се вклучат и да се афирмираат тие вредности на јазикот, на културата, на литературата и се. Да. Раде, пред да привршуваме, морам твоето домашно творештво, ова е уредништво, ама и творештво, од некои си 15 години присликав ја во боја, Да, вака вели, прилози за настава, овој збор ми е Да. битен, на литература, македонска поезија. Па вели, Да. прилози за настава на литература, македонски драмски писатели, раскажувачки и романсиери и нешто поново, ново и современа македонска поезија, ама видиш што обработуваш. Милодинов, Жензифов, Парличев, Рацин, Вапцаров, Неделковски, Шопов, Коневски, Јаневски, Матевски, Тодоровски. Па втората група Чернодрински, Крле, Панов, Илјовски, Чашуле, Баджиев, Попов, Андреевски, Павловски, Георгиевски, Солев, Дракул. И ова третата Константин Миладинов, Рајко Жензифов, Глигор Прличев, Атанас Раздолов, Петар Повтрајков, Кочо Рацин, Никола Јанков Вапцаров, Венко Марковски, Коле Неделковски, Мите Богоевски, Ацо Караманов. Раде, има ли некој за кој не си пишува? Есеј, критика, да уредиш книга и така натаму. Па ти пишуваш за преродбениците, пишуваш за просветителите, пишуваш за поетите, пишуваш за писателите, за книжевниците. Како успеваш? Јас се посвети, како што ти кажу, се посвети комплетно на ова работа. И еве, ако сум ја во пензија 12 години, се уште Кој би рекол? работам како приправник. Посветен сум Како ја, да, си ја сакам Таа работата. твоја пуста да, скромност. си ја сакам работата Да. и почитувам, да речеме, оние што се посветуваат во ова работа и се за почит, моите соработници. Овие книги ги работев подолго време. И поодамна се овие. Да, 10, 11, 2001, 5, 6, 7. Да. И имаат повеќе изданија доживеано, имаат и многу практична намена. Главно за професорите по македонски јазик и литература и за учениците. А користат и студентите. За тој вид на работа, на дејност, обично знаеше Гане да каже дека тоа е аргатска работа, ама многу корисна работа. Так. Мора некојаш да се најди и љубовта кон работата, меѓутоа и практичноста кон работата. Да. Без практична примена, ако книгата се објави, а не допри до публика, до читател, така да не е објавена. Допираш ти многу далеку. За пред сам крај, мора нешто ван Македонија. Вели антологија на балканскиот расказ, Раде Силјан, и да не кажувам од колку свет држави овде луѓе си уредил, си ги средил, даваш коментар, даваш критика на есеистички начин. Може би и затоа те знаат многу во другите држави, овие што ги спомнав, не само 16, 30-тина, бидејќи покажуваш дека ние сме космополити, дека ние ја почитуваме поезијата и книжевноста и на другите држави и народи. Сега повторно се вратам на трета програма, бидејќи таму јас водев две
емисии, текови на поезијата и текови на прозата. Тоа беше многу организирана институција. Во папки ги собирав текстовите, посебни папки со потписи, разбира, на лектор, уредник, главен уредник се. И бев многу поорганизиран кој што сум денес. Сите папки јас ги чував, зашто јас ја водев емисијата, емисиите, а главно емитувавме поезија или проза од македонски автори, балкански автори, европски автори и светски автори. И по известно време сите тие папки почнав да ги разработувам, како ја формирав матица во последните години, до заклучок дека навистина можем да објавам антологии на балканската поезија под наслов Светиот пат се вика и антологија на балканскиот расказ. Сега има и уште еден детаљ што е многу битен. Тие антологии јас ги подготвував кога на Балкан постоја само 6 држави. А ги објавив на Балкан кога веќе има 12 држави. 12 држави, што наидо на одличен прием во другите соседни држави и беа изненадени што еден човек од Македонија се нафатил да објави, да подготви книга каде што се застапени и нивни автори во. Предноста наша е во тој поле што ние како помлада литература добиваме равноправен статус во ваков вид на книги и сосема оправдано излегува тука од печат книгата и природно дека треба да посветиме внимание и на нашите автори. Тука јас имам застапено автори од сите генерации македонски. Раде, мислам дека може би треба полека да привршуваме. Почнав лично, јас ке завршам лично, па не знам колку ќе одобриш. Се прашувам од првиот момент кога те запознав до ден денес, како со сега своите 75, а тогаш некои си 6 години, како успеваш да си така смирен? Да имаш таква мирноќа, таква концентрација, пишуваш за многу важни работи, што растревожуваат, што радуваат и така натаму, а многу си ми смирен и дотука се е окей. И морам да ти кажам, никој пат не сум ти кажал, сега јавно ќе ти кажам, во твојот поглед, иако ја и ти можеме браќа да бидеме, ти си 75, јас сум 69, ама во твојот поглед ти ме подсекуваш на мојот татко. Имаш благ поглед, тој беше таков, и од твојот поглед се гледа твојата душа. Блага душа, мирна душа, благородна душа. За крај те морам, кажи ми, како успеваш така? И тоа е природа, дарба и тоа. Така? Да. Од демихисарско, да. Убедување дека треба да ги почитуваш луѓето, тоа е многу важна работа. Да. Со збор, со убав збор треба да ги почитуваш луѓето ако сакаш да те почитуваат. Не да подигнеш глас. Ни овде кај вработените, ни ние таму кога си правиме муабет, ни на овие што ти доаѓаат да купуваат, нонсто подпишуваш, ја не сум те чул ти да подигнеш. Ја тоа не го можам, си признавам, ама ја не сум Раде Силјан. Не, може би и самата работа предонесува. Ако сакаш успех во работата, мора да бидеш прво внимателен кон своите, кон вработените, да ги почитуваш, зашто секој нешто работи тука мора да го почитуваш, да го цениш неговиот труд. А јас се обидувам во тој поглед на вистина да бидам максимално внимателен и коректен. И гледам дека и вработените мене со љубов ми враќаат. Ние подобро да се гледаме, да знаеш. И моите постари колеги исто да речеме со мене така комуницира. Се согласуваме. Мислам дека е до карактерот кој ти е цврст и добро изграден, до личноста во која ти се вградени вредностите од родителите од најрана младост, детство, и до тоа дека ти си голем човек, голем македонец,
што би рекле, ако се сеќаваш на библиската, ја за крај можам да речам еце хомо. Еве го човекот. Раде, ја мислам, ја и ти вечерва добро македонствувавме. Јас ти благодарам. Ќе сакаш и некоја кратка порека, ова е декември пред нова година, так, за љубителите на убавата пишана реч, на убавата мисла, на убавата книга, на поезијата, на книжевноста, некој убав збор да кажеш за крај. Стандарден збор е да им посакам многуве моменти здравје во новата година и како писател да им посакам да се дружат почесто со македонските книги, да следат македонската литература и да учат вистината преку македонската литература и воопшто историја. Браво, Раде, последниот збор ти е вистината и македонската историја, човек како тебе само со тоа може да заврши. Јас ти благодарам уште еднаш, се надевам ќе се сретнеме 26-та година за еден проект. Секој пат си давал рака, мислам дека ќе помогнеш на една наша екипа. Драги гледачи, ние македонствувавме, нам ни беше интересно, се надевам дека и вие македонствувавте со нас. Бидете поздравени, се гледаме следната недела. Дојдување.